Со штитови во рацете симболично порачувајќи дека народот е штитот на Македонија, граѓаните масовно дадоа поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија 43-ти ден поред. Пораката се уште е иста, не за тиранската платформа и разнебитување на државата. Но знаеме одговорот. Во нефункционална држава, функционален народ. Во нефункционални тирански платформи, се решаваат само со нови избори. Мој попис. Тука сме 43 дена. И знаеме зошто. Многу премолчени зборови, а и многу кажани. Оваа наша борба, поход, трае долго време, но нема голем одзив од нас. За разлика од други организирани револуции кои беа сликани, шминкани, продавани, фотографии, видеа и така натаму. Ова не сакаа да го видат. Ако ни требаат нивни очи, никогаш немаше да прогледаме. Драги граѓани, драги сопатници, оваа Македонија има срце. Денес предводници на маршот се ловџиите, а пораката е нема да молчиме мирно да гледаме како се разнебитува државата. Освен централниот настан во Скопје, маршеви за заедничка Македонија се одвиваат низ цела Македонија, а на истокот во градовите Кочаништи, Пекчево, Берово, Делчево, Пробиштип и Виница.